Во околината на Слупчане, општина Липково, ќе гради спомен кула на борците од ОНА. Локалните власти ќе потрошат неверојатни 200.000 евра за изградба на споменикот. Во време на пандемија, општината реши меѓу приоритетите да биде токму градењето на ова спомен обележје. На сајтот на Бирото за јавни набавки веќе е објавен договорот меѓу општината и компанијата Хоџа Инженеринг од Куманово, кој има рок изградбата да ја заврши за 6 месеци, односно до 25 ноември. Договорот со вклучено ДДВ е склучен на сума повисока од 12 милиони денари или приближно 200.000 евра. Го побаравме градоначалникот на општина Липково, Ерхан Арифи, кадар на ДУИ, да ни објасни зошто толку пари за едно спомен обележје и зошто истото е приоритет во ковид кризата. Се одзва на нашиот прв телефонски повик и рече дека ќе не побара подоцна, но возвратен повик не добивме. Токму на местото каде што треба да се изгради спомен обележјето, на 2 мај годинава, на 20 годишнината од војниот конфликт, лидерот на ДУИ, Али Ахмети, положи свежо цвеќе и вети дека спомен кулата набрзо ќе биде изградена. Секако дека денеска почнуваат работите за изградбата на овој споменик, како што кажав, во спомен на паднатите борци, ОНА, мајките, жените, сестрите од оваа зона. На 28 ноември овој споменик ќе биде завршен. Градоначалникот на Липково неодамна за медиумите изјави дека споменикот ќе биде легално поставен со сите дозволи.